Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ не е политичка партија која дава празни ветувања. Тоа што ветуваме, тоа и го исполнуваме. Луѓето нам можат да ни веруваат. Уште на почетокот, кога граѓаните ја дадоа својата поддршка на оваа влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, нашите заложби и ветувања беа дека напорно ќе работиме и ќе се трудиме да го решиме најгорливиот проблем во Република Македонија, а тоа е невработеноста, која, впрочем, во минатото ја создаде СДСМ со своите погубни политики. ВМРО-ДПМНЕ е единствената политичка партија во Македонија која успеала драстично да го намали процентот на невработеност. Тоа е доказ дека политиките на оваа влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, се исправни и се во интерес на сите граѓани на Република Македонија. Една од многуте мерки кои што оваа влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ги воведе за намалување на невработеноста е и мерката со која се овозможува земање на поволни кредити за самовработување. Овие кредити за самовработување можат да ги добијат невработените евидентирани лица во Агенцијата за вработување. Според предвидените услови, за секое ново отворено работно место може да се добијат 3000 евра кредит. Доколку се формира мала фирма со тројца вработени, кредитот може да достигне и до 9000 евра. За дејности од поголем обем може да се здружат и петмина невработени. Во тој случај, првиот добива 5000 евра, а останатите по 3000 евра или вкупно 17.000 евра за отпочнување на сопствен бизнис. Од друга страна, доколку лицата кои аплицираат за овие кредити се невработени по основ на технолошки вишок или стечај, можат да добијат уште дополнителни 1000 евра по лице. Заинтересираните граѓани овие кредити ќе можат да ги добијат под исклучително поволни услови, односно за самовработување каматата изнесува 1% со грејс период од една година, рокот на отплата од 3 години е и за кредитите до 9000 евра и 5 години за тие над оваа сума. Додека пак фирмите, рокот на отплата изнесува 2 години. Ние сме цврсто убедени дека како и со останатите, така и со оваа мерка, која што вчера беше презентирана од страна на владата, ќе се продолжи трендот на постојано намалување на процентот на невработени лица во Република Македонија. За разлика од порано, кога во Република Македонија се бркаа луѓе од работа и континуирано растеше бројката на невработени лица, реалноста сега е поразлична. Затоа, ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи посветено да работи за уште поголемо намалување на бројот на невработени лица во Република Македонија, како и подобрување на стандардот на граѓаните. Ви благодарам.